Нова целосно опремена сензорна соба доби Штипското основно училиште „Гоце Делчев“. Собата е со намена за децата со разни попречености кои ќе може да ја користат и на таков начин целосно да се вклучат во редовниот образовен процес. На ваков начин се помага децата со разни попречености индивидуално да ги постигнат своите цели и да прераснат во независни личности. Мислам дека јасна е пораката дека инклузивното образование е реалност, секое дете своето место треба да го најде во редовните училишта, а нам како училишта, како општина ни е обврска да можеме да обезбедиме суштинско вклучување на децата, квалитетно образование и можност да децата го исполнат во целост својот потенцијал, да утре станат независни граѓани, вклучени во сите општински текови. Сензорната соба која што денеска се отвара како дел од овој проект „Инклузивни општини преку квалитетно образование“ претставува една можност, едно дополнување на ресурсите за учење во рамки на ово училиште. Со отварањето на новата сензорна соба, училиштето добива еден од најклучните елементи, со што во редовниот процес на образование ќе може полесно да се вклучат и децата кои имаат некои попречености. Оваа сензорна соба всушност претставува еден безбеден мултисензорен простор кој ќе биде наменет за работа со учениците со попреченост, пред се учениците кои што имаат хиперактивно однесување, учениците кои што имаат растројство од аутистичен спектар, понатаму ученици кои имаат проблеми во моториката, како и ученици со интелектуална попреченост. Оваа сензорна соба ќе биде пред се користена од моја страна, а исто така и од страна на образовните асистенти во нашето училиште, наставниците, останатите стручни соработници за давање индивидуална поддршка на овие ученици. Во основното училиште „Гоце Делчев“ Штип инклузирани се 10 ученици и ваквите проекти како пуштањето на сензорната соба денеска се од големо значење и за учениците и за наставниците, потенцираше директорот Митев. Во нашето училиште имаме инклузирано 10 ученици, од кои пет се со образовни асистенти. Оваа сензорна соба во многу ќе ни помогне и ќе ни ја олесни работата со учениците со попреченост и секако ќе кажам голема благодарност за Фондацијата „Чекор по чекор“ и Германија која што ни овозможија да ја имаме оваа сензорна соба во употреба во нашето училиште. Отворањето на сензорната соба е финансиски поддржано од ГИСТ во соработка со Фондацијата „Чекор по чекор“, а во соработката е вклучена општина Штип и основното училиште „Гоце Делчев“.